Добро утро, Искра. До тебе, до сите вие кои што ова утро сте на програмата на Алфа Телевизија, секако и до сите наши гледачи, како што спомена и ти, токму денеска од 10 часот и 30 минути до 11 часот, токму за време на паузата, здравствените работници од сите здравствени институции низ Републикава ќе го искажат својот револт и незадоволство и ќе излезат на предупредувачки протест, токму за правата кои што си ги бараат и зашто ќе биде овој предупредувачки протест и на кој начин или ќе се одржи. Ова утро ќе разговараме со председателот на Независниот синдикат на здравствените работници. Боби Бујчевски, ќе ви посакам добро и во утро. Добро утро. Добро утро на гледачите на ТВ Алфа и голема благодарност. Ова утро сум ваш гостен и ви посакувам многу убав ден. Исто ви посакувам и јас и секако да вроди со плод нели овој предупредувачки протест кој што ги имате закажано за денеска во 10 часот и 30 минути ќе трае само 30 минути нели за време на паузата на здравствените работници, но и зошто го правите овој протест и кои се вашите барања? Значи, ние веќе повеќе месеци имаме едни барања до владата на Република Македонија и Министерството за здравство, каде што владата не упати за нашите барања во Министерство за здравство. Едно од тие барања е покачување на платата од 30% на сите здравствени работници и административно-технички персонал. Второто барање е ревидирање на колективниот договор, бидејќи имаше најлош колективен договор од кој постои здравството во Република Македонија. Третото барање е покачување на инфективниот додаток од 1 до 4%. Четвртото барање е бенефициран работен стаж на сите вработници во рентген институти, радиолошки технолози, доктори, вработени во тие институти, психиатриски болници, за возачите во итна медицинска помош, за вработените во итна медицинска помош. И петото барање ние, трансформација на договорите на дело на млади луѓе, кои што веќе работат по 4, 5, 6 години, од определено на неопределено работно место. Значи, бевме на разговори кај министрот, 5 октомври ме беше, од тие точки, рекоа ќе ги разгледаат точките, во врска со покачувањето на 30% ни одговорија дека нема пари Министерството за здравство. Но ние мислиме дека министрот излегува од фелијата на здравството, доктор, здравствен работник, и би требало да се најде начин, а може да најде начин со ускратување на некои други буџетски услуги за платата на вработените, се со цел вработените во здравствениот сектор за да можат да преживеат во месецот. Бидејќи со оваа плата се живее само два дена. Така, одлучивте да не излегувате нели на овој протест на улиците, да ги блокирате улиците и да ги оставите нели пациентите без здравствени услуги, така што токму за време на паузата ќе се одржи предупредувачкиот протест. Како, на кој начин треба да излезат сите здравствени работници да го искажат својот револт? Значи, се со цел дека кај нас доаѓаат луѓе од кои што имаме потреба. Здравството е еден тип на амортизер на социјалата во државата. Тоа треба да го имат на ум и Министерството за здравство, треба да го има на ум и владата на Република Македонија. Овие здравствени работници, административно-технички персонал, кога беше најтешко пред две години, беа херои, беа секаде и секога на секое место. Се со цел да им помогнат на граѓаните на државата. Се со цел да не патат нашите граѓани, да не патат државаните на Република Македонија, овој протест го правиме за време на пауза, за да не наштетиме на пациентите, да не наштетиме на здравствените институции и на самите себе, бидејќи имаме таму законски норми и акти. Значи, протестот ќе се одвива пред здравствените установи, во сите јавни здравствени установи во Република Македонија, додека клинички центар и 8 септември клинички центар ќе има собир пред паркингот, кај хелиодромот, а клинички 8 септември пред самата болница. И ги замолувам возачите на итна медицинска помош, на голема молба до вас, од 10.30 до 10.31 да ни дадат една минутна поддршка со вклучување на сирените, бидејќи тие се наоѓаат во една незавидна положба. Со плата од 26.000 денари треба да возат, треба да издржуваат фамилија. Затоа еден апел и помош и барање до нив да ги вклучат сирените, да се слушне крикот на вработените во здравството. Цела Македонија да ги слушне овие сирени, дека овие се последните
како да ги кажам, чекори што можеме да ги тргаме. За подобро на нас. А има понатаму ќе имаме, значи имаме сега еднонеделни протести. Понатаму може ќе продолжат секојдневни неделни протести и на крај, што многу ми е жал, мора да излеземе на улицата. Но срамно, жално и бедно е овие луѓе кои што пред две години, како што напоменав, беа херои, да излезат на улица да ги бараат своите права. Така. А господине Буби, она што ќе го направите денеска, секако е поради тоа што не добивте позитивен одговор или од министерот и од Министерството за здравство. Како течат преговорите ве до сега? Има ли преговори? Значи, имавме ние, како што напоменав, преговори на 5 октомври, од тогаш не сме повикани. Единствена точка што почна да се реализира е ревидирање на колективните договори. Како што слушнавме по медиумите, дека почнал со ревидирање на колективниот договор во здравствениот сектор. Тоа е позитивно, бидејќи до сега овој колективен договор беше најлош. И би ги замолил надлежните да не викат сите синдикати, кои што постоиме во Република Македонија, во здравството, да бидеме на тие договори за ревидирање на тој колективен договор. За другите точки, речено не ќе се разгледуваат и чекаме повик, да видиме што ќе биде понатаму. Бидејќи здравствените работници се донесени на најниското скалило. На најниското скалило, со овие плати, со овие примања, не може да го живеат месецот. Ни се фала дека ни е покачена платата 10%, да. Само ќе ви напоменам, како што кажав и на преходните медиуми, кога се подпиша колективниот договор за покачување од 10% платата, ќе го спомнам доматот дека е производ на Република Македонија. Доматот беше 50 денари, но сега, кога ни ги сплатија парите, после 3 месеца, килото домат ни од 100 до 120 денари. Во Македонија моментално има галопирачка инфлација и моментално тие пари ни ги изеде инфлацијата. Затоа да имаме разум, да си помогнеме на нас. Така, ви посакувам успешни проговори во иднина и да не се доведувате ниде во ситуација, понатаму да продолжат протестите. Ви благодариме и апел до сите, сите заедно, сите сплотено, заедно можеме се.